Втората варијанта е Сонцето е символ на античка Македонија. сонцето е универзален символ. Универзален. Значи вториот сонце е хералдичко сонце, знамето на Аргентина. И сонцето, може би грешам, и сонцето и лавот ко поблиски да се до преференциите на ВМРО отколку на, да речеме, на СДС. Нашиот национализам, каков и да е убав. Да, а Туѓиот нечине. Да биде појасно. Да биде појасно, нова епизода со Столен Амов и Джелал Незери. Знамето и химната повторно се актуелни, за жал делумно поради одредени инциденти, поради непочитување казни на знамето, а делумно и поради новите иницијативи за интонирање на државната химна во училиштата, иницијатива која што е одложена, замрзната поради несогласување во парламентот. За да дознаеме повеќе за оваа проблематика, за да станат многу работи појасни, ќе разговараме со господинот Јован Јоновски, професор, доктор, кој што е експерт за хералдика, наука за грбовите, и експерт за вексиологија, наука за знамењата. Ќе почнеме со нашите искуства, нашата историја поврзана со нашите символи. Ќе продолжиме со светските искуства, особено со искуствата во држави, во нации, во општества кои што имаат слични или исти проблеми, како тие ги решаваат символите и како успеваат да обезбедат обединувачки фактор да бидат символите, а не да бидат разединувачки фактор. Професоре, добар ден. Добар ден. Дали ви изненади ова повторно актуализирање на темата за знамето, за химната? Ќе биде ова вечна тема или еднаш ќе се договориме? Многу веројатно. Многу веројатно ќе биде вечна тема. Затоа што прашањата за символите е секогаш набиено со емоции. Значи, ако символот нема емоции, тогаш не е символ. Тоа е дел од целата идеја на символот, а тоа е покрај она што е знакот, дали ќе биде парче платно во различни бои, ќе биде нешто насликано, тоа е материјалниот дел. И со него може поедноставно да поминеме. Другиот дел е символичниот дел, а тоа е тоа што тоа предизвикува кај оној кој што го гледа. За ова ќе разговараме малку подоцна. Кои решенија треба да се понудат, како политичарите да бидат позрели и како да се обезбеди еден обединувачки елемент на символи. За почеток да влеземе во историјата, кратка или долга, на македонските символи. Да почнеме од независноста или уште од Социјалистичка република, Федеративна народна република Македонија. Па ние ќе треба да почнеме од таму, значи почетоците на македонски. Не го споменуваме Александар Македонски или Сепак зборуваме нели за државни символи, тоа е сепак малце предалеку. Ако зборуваме за нас, ќе почнеме од прогласот на главниот штаб на партизанските одреди на Југославија од Столице, 1941 година, кај што се дефинира каква ќе биде Југославија, кои ќе бидат партизанските одреди, и таму се наредува една долга листа на народи кои што ќе бидат дел од Југославија, на новата држава која ќе се ослободи, која ќе се формира. Нели зборуваме ова почетокот на 1941 година, каде што ситуацијата не изгледа многу добра со Југославија. Тука се довара и се даваат она што исто битно, насоките за символите, односно за знамето. Значи, партизанските единици е дефинирано тога 1941 година какви символи ќе носат, затоа што партизанските одреди се дефинирани како воена сила на народите на Југославија. Народите. Да, значи не на државата, со тоа што се дефинира дека партизаните ќе носат петокрака како единствен символ, но ознаките ќе биде националното знаме со додадена петокрака. Во тој момент станува збор за партизаните во Србија ќе носат српската тројка со петокрака во средината, во Хрватска ќе носат хрватското знаме со петокрака, во Босна и Херцеговина ќе се носат двата символи, двете знамења,
Значи, онамо каде што е мешан составот, ќе се носат Мешани символи. и двете знамиња со петокрака поставени во триаголник. Значи, тоа е уште од 41 година донесено и одиме понатаму 43 година. Авној собранието, кој што фактички е основата на новата Југославија и на еден братски федерален принцип, каде што се повикуваат другите сите републики кои што се конститутивни, вклучително и Македонија, да одржи свое заседание. Имало ли идеја во Македонија тоаш кај македонските партизански единици и народно-ослободителното движење црвена боја или имало и тогаш дилеми некои? Вака, сега, значи на почетокот, според сведоштвата, оние што ги имаме на слободната територија на Лопушник, значи 43 година, кога Петокраката е чиста. Петокраката, да, не е проблем. Се јавува проблемот што правиме со националното знаме. Петокраката е идеолошки символ. Така, Не е ама само било да се решено. врзува со- тоа е бојата зборуваме. значи дефинирано петокрака плюс национален символ. Од и црвената боја исто така може да биде Да. За идеологија. револуцијата, да, фактички за тоа военото извира од И тогаш црвената револуција, петокраката и црвената боја исто така. тоа е веќе едно многу, значи за кажеме символиката на петокраката е многу голема работа. Прашањето на символот на знамето кој што прв се јавува, да речеме, во народна тогаш, односно се уште е тоа демократска федеративна Македонија. Првиот символ е знамето, се постава кога доаѓа генералот Апостолски, кога треба да излези со своите чети и си го постава прашањето кое знаме ќе го направи. Петокраката е дефинитивна, но треба да се стави врз националното знаме. И се постава прашањето кое е националното знаме македонско. Ако се земи назад од историјата на македонските знамиња, најголемиот дел од знамињата се црвени со жолт символ. Дали тоа ќе биде почнувајќи од Разловечкото восстание 1876 година, црвено знаме со жолт како се вика, со жолт правоаголник на кој се наоѓа црвениот лав, или ќе зборуваме за знамето на колонијата македонска од Санкт Петербург 14 година, повторно е црвено знаме. Голем дел од знамињата во Илинденското восстание се црвени, не се сите црвени, тоа е друга прашање, но преовладува црвената боја, така да рековме генералот веќе се договараме дека го исполнуваме условите од столице на националното знаме, овој пат чисто црвено знаме, да се стави петокраката. Ова не е само за македонскиот дел, туку станува збор и за останатите работи. Така да германското малцинство, кое што е во рамките на Југославија, кој што има партизани, кој пат германското знаме со петокрака. Дел од албанските партизани имаат албанското знаме, значи црвеното со црниот брод, со петокрака. Во рамките на Во рамките на движење народно-ослободително. народно-ослободителното движење. Така да, ако ги имаме прогласот кој што е од АСНОМ, каде што ги повикува сите народи и народности во Македонија да учествуваат, го спомнува и македонското знаме, го спомнува и албанското знаме. Во прогласот. Во прогласот, да. Значи, каде што се, така да и партизаните имаат, со тоа што рековме, централниот дел, како што е договорено, е петокраката. Подоцна, овие партизански знамиња сами по себе стануваат знамиња на републиките. Фактички биле знамиња на народите и народностите, на етничките групи. Од тоа стануваат како се формираат републиките и покраината стануваат. Значи од партизански знамиња, партизанските, како што спомнавме, партизанските се воени 41 размислувањето, партизански единици се на братските народи. Значи одма се почнува со идејата за братство и единство на сите народи кои што ги сврзува в борбата против непријател, против фашизмот. Значи тоа е првата движечката сила. Така. Значи тоа е што се однесува до знамето, иако е тоа прифатено со уставот од 47 практично, 46 31
декември, тогаш е првпат дефинирано, додека грбот е прифатен доста подоцна, значи на крајот 46 година во јуни, кој е земен по урнекот на другите грбови на Југославија, односно советскиот стил, каде што имаме венец, Да. останатите, химната, например, Само со знамето. Тогаш е срп и чекан. Подоцна се нема срп и чекан. Нема на Нема почетокот? срп и чекан. На почетокот звездата е во средината. Во средината. Во средината е Кој имаше звездата. слично Виетнам, кој има така? Добро, сега партизаните немале интернет тогаш да видат за Виетнам. Значи првото знаме Првото е во средината. Црвено во средината, да, жолта. Во средината и најчесто е она кое што се вика како испакната петокрака. Значи не се рамни, туку на теренот тоа се било направено со жолта боја на црвено платно, кој Точно. како успеал да го прави. Немало фабрики, немало да нарачат знамења, нели војна било, кој како ќе се снајди. И бојата не е изразито црвено, туку е како се Како вика? ќе се најди Од Советскиот сојуз. Како ќе се најди материјалот, силата. Значи Боите на револуцијата. да, во партизански услови како ќе биде и од тоа произлегуваат воените единици. Знамењата на воените единици представува тоа знаме практично со надписот, не знам, прва ударна бригада, корпус, Македонско-косовска, да. сите се на тоа знаме. Така да со уставот што е рековме 46 како да го рачунаме, 47 влегува во сила, нели 8 дена подоцна, дефинирана е веќе звездата каде се наоѓа, колкава е големината и дека станува збор за права звезда. Што се однесува до химната, на првото заседание на АСНОМ е испеана и едната и другата химна. Изгре Зора на слободата, сега таа нема никаков законски статус на химна, туку е таа народно прифатена химна. Тој е по инерција од ВМРО, од историското, затоа што и тука е да не отвараме дали е бугарска, дали е македонска, дали е... Авторот, композиторот е бугарин, и на текстот и на композицијата. Значи, тука не може да го спориме тој дел. Но тоа е станува збор, таа е социјалистичка песна. Значи, таа не е национална песна. Нешто како интернационалата. Изгреј Зора на слободата. Тоа е делот од интернационалата земено. Значи, борбата за пред се за социјална слобода. Интернационалата била химна од древен период и на Советскиот сојуз. На Советскиот сојуз. Значи, тука е идеолошки борбата на робовите за своите права. Така. Со тоа што химната е нели 42 на нова година 42 првпат отпеана според нели сеќавањата на нивните автори, но првпат нотниот запис е запишан 43 година од Тодор Скаловски, кај што ја дефинира веќе. И претходно се ја пееле, нели се собрале друштво, пееле на армоника, додека Тодор Скаловски веќе на ослободената територија формира хор. Текстот е Да. Владо Малевски. Владо Малевски. Текстот е Владо Малевски. Денко Малевски. Има спор околу музиката која е чива е, но во основа нотните записи се од Тодор Скаловски. Каде што тој ги запишува, затоа што претходно е, нели, вака пееме така. Но варијации во мелодијата или таа е? Варијации, значи, немаме спомени како да знаеме какви биле. Значи, нема нотен запис, нема. Има голема варијација од каде таа песна, дека има неколку теории. Прашањето е дека таа е составена од 2, 3, 4 други песни. Од народни или? Секакви. Не се баш народни, кои што биле популарни шлагери во тоа време. Има дека една од нив е Нада е болна легнала и значи има историја во основа е кога се собрале на таа новогодишна ноќ, кажале отпеј вака да звучи, онака да звучи, немаме конкретни. Значи сите химни почнале како не сите, голем дел од химните почнуваат како народна песна, недефинирана, се додека некој не го направи нотниот запис. Ќе стегне маршевски малку химн. Ќе напиши темпо, ритам да се знае да ја стандардизира. Така. Дали во Оптек биле и тоа беше интересна тема пред некоја година, Абре Македонче? Не, Абре Македонче мислам дека од подоцен период. Исто ја пееле. Да, има многу, прашањето е, нели, партизаните. Прашањето е со химната, треба да се дефинира. Интересно е она што химната, иако се употребува доста, уште од самиот почеток, значи од
да речеме 43 година, 44 и натаму, својот законски статус го добија дури 89 година. Се свирела, се пеела. Све се пеела, нема законски статус. Во смисол, Во- За време на Југославија, нели, имаше една химна на Не, Федерацијата, да, или да, имаше и Република посебни имаше, републики, да, имаше, а? но во законот, во уставот од 74 година вели Социјалистичка република Македонија има химна. Ама не кажува која е химната. Аха. Значи, 89 година со редица на други амандмани на уставот од 74 година, еден од амандманите е да се дефинира дека химната на се уште тогаш Социјалистичка република Македонија е денес над Македонија се раѓа. Дури тогаш е дефинирана која е химната, зборуваме законски. Што се случи после референдумот за независност на тогаш на Република Македонија, денешна Република Северна Македонија? Како беа избрани символите? Дали символите беа, да речеме, избрани по да бидат државни или повеќе инерцијата водеше кон тоа да бидат на народот македонски? Тие символи се државни символи, не може да бидат на народот. И во претходната форма, и во следната форма, затоа што народот не е политички субјект, туку е нацијата, односно, нели, граѓаните на една држава. Така, сите не треба да го видиме ова во концептот на Југославија. Сите одвојувањето на Југославија значеше и промена на символите. Први тоа го направија хрватите, пред прогласувањето на независноста, Ја вратија шаховницата. Значи, они ја почнаа своето осамостување со новото знаме. Старо, ново знаме. Така, јуни 91 година, пред да бидат сите тие ја почнуваат со своето знаме. Понатаму има друг предлог, конкурс кој што го прават, па после Фрањо Тужман го дава, но тоа е малце подоцна. Првин се враќа со шаховницата. Знамето е тоа, нели, грбот само, практично и во грбот на Социјалистичка република Хрватска стои шаховницата. Да? Само е во социјалистичките елементи, со море, Тој со символ сонце. нешто беше поврзан со времето на Анте Павелич Да, Да, ама тоа е стар хрватски символ, значи тука Или од порано ние, е како да, символ, тоа е да. стар хрватски символ, со тоа што се смени, кај нив беше главна идејата кој е првото црно, кој е првото поле. Значи пошто шаховницата е определена со 5 на 5, 25 полиња, прашањето беше дали ќе биде првото бело или ќе биде првото црвено. Во хералдичка смисла тоа нема никаква логика, но за нив беше затоа што на независна држава Хрватска почнуваше со бело поле. И сега за да се трни од таа реферира на тој период, да. е трната. Визуелно е тоа многу малце кој ќе забележи сега кој е прво или второ, но за да се отргне од тој дел почнува со црвено поле. Сега што се однесува до Македонија, обично сите овие символи влегуваат во уставот. На почетокот и југословенската и македонската се интонира, така беше? Да, тоа беше прашањето кој е прва да биде кога се расправа. Тоа е првиот спор за химната. На првиот состав кога И знамето кога мислам се дека Не, знамињата стојат двете, Да, стојат сликата двете. на Тито стои, додадени се Гоце Делчев. и За малце запад и прашањето на химната, но да се вратиме на тоа. Тргнувајќи од логиката дека знамето, химната се државни символи, мора да влезат во уставот. Но гледајќи дека уште не знаеме што ќе правиме со символите, се трга таа варијанта, останува во уставот дека има грб, знаме и химна, и во законот кој што е уставниот закон вели дека тоа ќе се реши во рок од 6 месеци. после донесувањето на После донесувањето, значи после 17 ноември. И не се случува ништо практично. Еден од оние кои што ја брка цела работа е Тодор Петров. Кој вика, ајде луѓе, до кај сме, поминува времето. беше независен пратеник. Независен пратеник беше. И ништо не се случува до крајот на годината. Собранието има една седница која вика што ќе правиме со символите, треба да се направат. Значи месеците си одат. И се поставува прашање, има една новинарска анкета до сите политички представници какви треба да бидат символите на Македонија. Кои треба да бидат символи на Македонија?
претежно се мисли на грбот и на знамето. Конкретни одговори имаше? Конкретни одговори има само еден. Значи, сите одат на тоа, треба да има постапка, треба да има конкурс, треба да го ставиме целиот креативен потенцијал, Експерт. научен потенцијал, никој ништо не кажува, конкретно нешто да каже, ова сакаме, ова неќеме, освен Владимир Голубовски, тој истото го повторува, но вели за грб треба да го имаме лавот. Тоа е крајот на 91 година, значи ништо не се случува. Повторно со неколку писма од Тодор Петров, кој што ги подсетува на обврската од Уставниот закон, на крај се решава да има конкурс, да се поминат сите работи преку конкурс, се прави јавен конкурс И за знамето, и за химната? за сите символи. Првиот конкурсот за сите, па после го делат за секој елемент. Посебно на тој конкурс се јавуваат 200 и нешто автори, но има преку 4000 предлози, пошто никој не оди со еден. Значи, одат со многу комбинации. За интересни, што се става? Јас секам нешто и за лавот кога го спомна. Дали е лавот како символ поврзан само со, да речеме, со овој предел, или е... Може ли да се навратиме на тоа после, пошто да стигнеме и до лавот непремено. Некои детали интересни ако Да, има. и има 4000 4000 варианти за знамиња за грбови, химни има помалце. Конкретен, имаше ли орел? За жал не се сочувани. А не се Не сочувани? се сочувани, затоа што од комисиите кои што ги прават, правници, прилог доаѓа, не треба, поминува една година, ги чуваат документите, актите што се, ама сликите ги нема. Има сочувано индиректно. Неколку пати јас барав од собранието дозвола да ги проучам тоа што има. Добив дозвола, ама таа дозвола остана тоа не се тука, таму се гради, утре, задутре, петок, понеделник. Да. Тие варианти, така да морав да го направам на дворешни услови. Добро, како и да е, има формирана комисија. Пак нова детали, некои ако знаете. Стигнеме до деталите. Повеќе имаше лав, сонце или имаше и други, рис, имаше афион, не знам што. Околу сонцето и лавот Најчесто тие се движат, како се вика, предлозите. Има различни предлози, има разни геометриски некои форми, има различни и се формира комисија, која што први одбира 5 автори, значи како автори, заедно со целокупниот нивни дела, после од тие 5 стануваат 3, ке се навратиме не побрзо беше со химната. Од химната учествуваат, не се сеќам точно во моментот, 20 на 30 на дела, комисијата собира 3. Избира 3, не, идејата е дека комисијата избира предлози од сите и потоа остава на собранието од тие да одлучат. Во химна се како конкурс, на конкурсот се јавува и химната денешна. Република Македонија, што е малце смешно, затоа што таа веќе опстои во тој момент опстоива 47-8 години. Другиот е химната од Таки Хрисик, композитор, познат, кој што е починал веќе 20-30 години во тој момент, ама ќерката учествува со овата композиција и свечената песна од Александар Џамбазов. А на Игор Џамбазов така. Да. Комисијата многу брзо тоа го решава со химната, не вика ќе биде ова што била. Ама како химна што учествува на конкурс. Пошто они се обидувале како дали текстот е истиот е текстот. Имаше само еден амандман за текстот, да се смени како што е рефренот Даме како ше Карев, да биде Карев Груев Сандански, не Даме Груев Сандански, Карев да се стави на местото на името. Тоа е единствениот амандман, не се прифати тој, сметајќи дека тоа е веќе авторско дело и сега немаме право ние да го менуваме. Така беше интересна ситуација. Се навратиме назад на знамињата и на грбовите. Уставната комисија не бенди се ниедно од тие 3 и им дава задача на авторите на 3-те да дојдат со своја идеја на сонце, веќе се дефинира дека ќе биде сонце, за грб и знаме. Тие прават
20 на 30 на верзии и се избира една верзија. Еве, ова беше кај да го покажеме, сега ми е црно-бела е книгава. Ова беше знамето, предлогот на знамето и на грбот. Ова црвена позадина. Црвена позадина, златно сонце. Значи, нов дизајн, не е од никаде земен. Има 16 зраци и 32 од околу. Истата варијанта за грб. Тоа е договорот и сега со тоа се прави предлог закон, пошто мора тројца пратеници да направат, го прават предлог законот, но покај предлог законот пратениците даваат уште еден куп амандмани. Често пати ќе еден амандман ќе му го вратат, пак истиот го враќа. Или нешто ќе смени, или нема да смени. А дали имаше идеолошки, да речеме, несогласувања околу предлозите? Зашто и сонцето, може би грешам, и сонцето и лавот поблиски да се до преференциите на ВМРО отколку на, да речеме, на СДС. Не, па значи идејата на СДСМ беше сонцето. Беше Да, сонцето. ова што го покажав е повеќе од она што го брка за не СДСМ, тогаш беше уште како Сојуз. СКМ ПДП. Во тој период и либерална партија, нели имаше доста Сојуз на реформски сили, реформски сили и така. Беа за другата идеја и сега во тој момент доаѓа Тодор Петров, не, фактички кога ништо не се случува со овие предлози, кога поминуваат тие 6 месеци, праќа во собранието предлог Тодор Петров за грб и за знаме. Добро. Грбот е грб со лав, а праќа два предлога за знаме. Едното е со сонцето од Вергина и со лав. Но сонцето од Вергина не со дефиниран дизајн како што го знаеме ние. Затоа што он дава во текот на процесот 3 предлози, каде што го дефинира полека односот на сонцето. Значи зборуваме за големината на дискот, соодносот на краците помали, поголеми и сите тие варијанти. И што се случува? Се случува Лисабонската декларација. Да, кога беше забрането Македонија воопшто да Европа се споменува во името на држава. Европа вика ќе ве примеме ние, ама без името на Македонија. И вика тако е така, еве го сонцето ќе го ставиме предлогот на Тодор Петров. Сонцето од Вергина е од Динат. Од Динет, фактички. Да, во тој момент како Е било како прва опција. Може би не од Динет, туку како еден револт во целиот тој Реакција процес. на Лисабонската Да. декларација. А зашто јас имам такво предчувство дека повеќе лавот е символ на револуцијата за време на Отоманската империја, нели? Македонската револуција. Или грешам? Ќе се навратиме на лавот уште малку Што само. не, Да, пошто е значи што символот фактички треба да биде еден вид на бренд со кој ќе се идентификуваат сите. што се случува? Уставната комисија и жири комисијата за избор прават и грб, да биде и грбот да биде ист како со сонцето. Исто црвен штит со сонце и договорена е работата. Се до последен момент кога ВМРО се откажува од таа варијанта и вика не, ние сепак одиме За грбот. да за грбот. Значи знамето веќе не е. Сонцето од Вергина го прифаќаат сите. Готово, да. Додека викат за грбот, се враќаме на лавот. И потоа прават комбинација сонце и лав. Има, значи затоа што иако седницата за изборот, знамето и химната се избираат одма на 41-та седница 11 август 1992 година, но остава уште малце да се договорат партиите за грбот, пошто тука е работата, уште малце фалат, нели лоби групи кои прв што ќе биде но ВМРО запнува остро да биде само лавот. Нема број на пратеници, пошто и они се мнозинска партија, ама со 30-тина, значи до 60 нема како да стигнат. Они се обидуваат на еден начин, на друг начин да го направат тоа и грбот заглавува. Сега, ако може би интересен момент тука, односот на албанските партии кон ова прашање. Да, имале ли они предлози, како се однесувале Конкретни тогаш? предлози не. Они велат За химната не гласале на комисија. за химната, они велат ние ќе го прифатиме знамето со сонце
под услов нешто да се направи со химната. Значи, ќе ти дадам нешто, Баракум. дај ми нешто. Баракум, да. Од прилика. Тоа беа претениците на ПДП. Па имаше само ПДП, ПДП, НДП, да. колку беа? Мислам Да, дека да, да. две партии беа тогаш. Па ПДП. НДП беше со еден или двајца претеници. Да. Имаше 17 партии, 18 коалиции, Да, таму да. беа малце по друг систем беше тогаш. И прашањето завршува тука со грбот. Следниот ден од довнесување на сонцето излегува председателот на Грција, не се сеќам точно кој беше тогаш, и вика голема грешка е на Киро, не вели Македонија или нешто, вика голема грешка е на Киро, што го направи ова. Следниот ден ги поставуваат они своите на граничните премини, своите сонца на плаво, што пише Македонија и Грчка. И од Тоа на Солун. на Богородица ги стават и од тука почнува веќе таа проблемот со сонцето. Подоста има и знамето. блокада, така. Сонцето со 16 краткно сонце никогаш не се вее во Обединетите нации. На Јарболот Не се вее. Тоа знаме не се вее. ние кога влеговме во Обединетите нации, Нема влеговме со- знаме. Нема знаме. Значи ние го имаме, но бидејќи грците се бунат, тоа знаме не е прифатено од Обединетите нации. Не се вее. Пошто грците се и почнуваат различни процеси околу тоа знаме и тоа знаме значи почнува 11 август 92 година донесено со потпишувањето на времената спогодба во Њујорк е договорено дека Македонија треба да го тргне тоа сонце од знамето и тоа да биде најкасно направено на 5 октомври. Што е една многу битна работа да разбереме, затоа што често пати во јавноста се збори дека атентатот за Киро Глигоров беше поврзан со знамето. Не, датумот се погоди, датумот беше уште во Њујорк договорен дека до 5 е последниот рок за знамето да се смени. согласно спогодбата. Согласно спогодбата, затоа што нели таа спогодба имаше од двете страни. Така. Тогаш државата го ангажира Мирослав Грчев да изработи тајно, се уште, нели, да изработи проект за новото знаме. Значи, тоа е утврдено дека е Грчев архитектот, а не е Никола Поповски се спомнуваше некои други или учествуваат. Ќе стигнеме до тоа. Основниот проект е на Грчев. Грчев прави анализа на сите можни знамења со сонце, пошто идејата е да се продолжи континуитет. Се задржи сонцето. Златно сонце на црвена основа. Имаме ние во хералдиката и во аксиологијата 5 вида на сонце. Едното сонце е без раци, како јапонското знаме. Да. Само дискот. Втората варијанта е Сонцето е символ на античка Македонија. сонцето е универзален символ. Универзален. Значи, вториот сонце е хералдичко сонце, знамето на Аргентина. Да. Значи, има еден куп земји во светот Да, што со имаат сонце. така и И Кореја мислам дека има исто така со сонце. не сум сигурен дали се тумачи тоа како сонце. Како иде, од сите тие аспекти, Грчев прави верзија на ова знаме. Значи, разликата е што е таа 5:8, неговата златна пропорција и дискот не е одделен. Значи, зраците излегуваат од дискот. Либералната партија излега со свој предлог. Исто е златно сонце на црвена основа, но зраците не се дивергентни, како британското знаме, од прилика. Нели, само што е црвено со зраците се прави и има сонце. Доаѓа последниот момент до Грчев, сега динката делува, прави последната корекција. Го одвојува дискот Од зраците. од зраците и го издолжува 1:2 пропорција. Тоа што е денеска. Изместена и затоа, например, македонското знаме сега, ако се сечи во коцка, како што го прават или во круг, како да фалат уште 2 зраци. Да, така. Затоа што е, а другата, ако е 8 на 5 пропорцијата, и кој ќе го сецнете на квадрат, останува истиот контекст. Малце се поскратува, ама распоредот на зраците останува ист.
А интересно и круг кој ќе се прави. И круг, да. Кај нас се прави многу, не знам зашто, незгратно, ние имаме направено според, значи ако земе според описот на законот, како треба да биде, и добро, и прв пат се обесува пред Обединетите нации тоа знаме, и Бутрус Гали века, леле, многу убаво знаме, добро е што на крај го решивте. Она што е многу битно е дека тоа знаме е изгласано практично од сите пратеници. Освен тројца што не гласаат, значи сите го гласаат. И пратениците албанци И гласаат. македонци, и албанци, сите го гласаат. Седницата дали 1 минута трај, пошто на таа седница на 5 октомври има 2 точки на дневен ред. Првата е осудата на атентатот на Киро Глигоров, втората е за знамето. Нема никакви амандмани, нема ништо. Значи, комплетно договорено, доаѓаме, ставаме законот, еве го тап, 1 минутка, 100 и колку му доаѓа таму, тројца не гласаат. Има еден мал амандман да не биде за знамето, за знамињата да биде. Не се сеќам од некој од албанските пратеници, и затоа во знак на протест тројца не гласаат. Другите сите комплет го гласаат знамето. За Вергина, кратко да кажете, прв пат станува актуелно, не во Македонија, ние не сме го учеле пред тоа, не сме ни знаеле. 70 која година која се случува тоа археолошко откритие и тоа е публикувано 80 и некоја година. Значи 77 година е откривањето, но тоа не е достапно на јавноста. Се до отварањето на реконструкцијата на гробница, односно во Солуне, првата 80 година или 81, тогаш излегува тој конкретен дел од саркофагот што се предпоставува дека е на Филип. Филип IV, не на таткото, ама тоа се предпоставува. Да, со античка Македонија. Со тоа што тој символ и претходно постал на многу други места, ама луѓето не го перцепираат како символ. Тоа е како декорација. Има сонце, чиста декорација. И прв пат тоа знаме се појавува како знаме во Австралија, меѓу македонците во Австралија, 86-87 година, каде што се даваат националните бои златно на црвено. Оти претходно самиот символ нема бои. Нели? Додека грчката заедница во Австралија го зема истото со бело на сино. Повторно на символот му ги дава боите. И сега се би било во ред, вексеолошки, хералдишки, се два различни грба, две различни знамиња. Тоа е исто, например, како ако земиме Норвешка, Данска, Шведска. Англија, Шведска, Исланд. Гренланд, сите имаат, никој не вика ти ми го укради мене, затоа што символот Боите се различни. Три бојни боите знамиња. да, боите Се е исто, само боите се различни. Просто боите се различни и никој не го вика, ама кај нас ние сме на Балканот за жал. Што не би требало да биде проблем ни за грците, ни за нас. Никој, вие сакате, не е проблем, различно е, се гледа, сам различни се, но кај нас за жал на Балканот ние имаме исклучиви истории. Ние во македонската историја немаме историја за Грција или за Албанија или за Бугарија, ниту тие имат за нас, и тоа е проблемот на Балканот. Фактички испреплетена била целата историја. Таа е испреплетена, ама ние не сакаме да ја гледаме Ние таа. не збориме, нека сакаме Ние да не видиме зборуваме таа за таа. испреплетеност. Така? Точно. Значи, ние ако зборуваме Македонија територија на етничка, да речеме, голема, како, отоманска Македонија, односно од картата од До 913 до 912 година, ако земеме, на таа територија на Македонија, над картата од Мисирков, македонци имаме нешто над 50%. Значи, тука има турци највеќе, нормално, Отоманската империја со сите други народи, така, Ама другите не ги споменуваме. ама ние не ги споменуваме, ама не сме само ние. И другите така прават. Значи, тоа е работата што ние имаме многу исклучива историја. Србите ќе речат во Дубровник имало срби. Имало, ама не биле сите срби, ама ние не го гледаме тоа, така. Или албанската страна ќе речи Битола е наша. Имало албанци, имало конгрес. Точно е, имало. Дали сите биле? Значи, Тоа е, како го зборувавме тоа пред малку, да, се златниот договаравме. Нашиот национализам, каков и да е убав. Да, а Туѓиот нечиме. Кога ние ќе објавиме карти на голема Македонија, супер, не грее тоа. Да. Ама албанците и србите и Тогаш бугарите, не може. тоа е проблем. Да, така да тоа се, Грците. ама тоа е заради тоа јас сакам нагласам заради нашето исклучивост. Че ние кога зборуваме, ние викаме на нашата територија нема други, или ако има се небитни, незначајни.
Тоа сакам да го кажам, нели, кога зборуваме за таа етничка голема Македонија, тоа не дека сите биле македонци таму во таа територија. Колку што јас памтам 2014 година имаше еден обид на, да речеме, ајде на меѓуетнички консензус и за грбот. Се промовираше дека лавот како символ е тој што обединува. Ги обединува и македонците и албанците во еден државен символ, значи кој ќе биде бренд на еден или на друг начин на сите кои што живеат. Да. Што беше ваш предлог беше, така? Вие бевте ангажирани. Како експерт. И беше голема известност за тоа, речи до крај се донесе, ама Да. За жал почнаа бомбите, тогаш и веќе не беше прашањето битно за грбот, имаше многу побитни работи. Мислам, не за мене, туку за... Се веќе имаше општа согласност, генерално, и во општество. Поредолу, знаете што, прашањето на символите, секогаш символите се градат. Ако се сеќавате и новото знаме кога се смени, Нацијата фактички се гради. се гради. Значи не е таа родена дадена од Бог. Значи тоа да го Како етникум, да речеме, Да, што е да. културно плюс наследство. минус, да. Затоа што, например, и македонско и новото знаме, са и тоа е македонско и тоа е македонско, новото знаме, ако се сеќавате кога го донесоа, сите беа против. Вентилатор го вика. Општините кои што беа со ВМРО ДПМН не го поставија тоа знаме се до крајот на локалните избори. Значи, односот сега, ако го видиме 30 години подоцна, ќе видиме дека е поинако. Значи, треба време и треба напор. Не, кога те символите прашав да се за дадат. лавот, затоа баш мислев и за Не, противењето на ВМРО. Ама тоа изборувам јас. Значи, каков ќе биде символот, зависи од нас. Затоа што ние може да земиме заеднички символ, а потоа да го разделиме. Прашањето на Босна е истиот, ама тоа ќе се навратиме после. Лавот е еден од најстарите и најуниверзалните хералдички символи. Првиот грб што го земаме во хералдиката од 1128 година како признат грб е со лавови. Тоа е во Англија. Односно Франција и Англија маци тешко, пошто во тоа време се заедно и лавот е многу распространет грб. Така да ако земиме ние, нели, често пати викат, ама зашто лавко ние немаме лавови, што не е точно, затоа што европскиот лав на овие територии на Јужниот Балкан обстојува некаде до првиот век од нашата ера. Тој не е истиот лав како што се африканскиот, но европскиот, индискиот лав, да речеме, е од прилика во таа варијанта. Мало животни лавови. Мало животни лавови. Така. Из историјата и сега тој е еден од мокните символи кои што го користат, особено во средниот век, кога зборуваме за хералдика, не зборуваме за античко нешто, зборуваме за хералдика. И интересно е нешто, например, за развојот на лавот, поврзан со нашите простори. Лавот првпат се јавува на атрибуираниот грб на Александар Македонски. Не Александар Македонски од 3 век пред нашата ера, туку на идејата за голем војсководец зборуваме во Европа. Ова се случува во Европа. Континентална Европа. И делото и ликот на Александар Македонски е многу распространето. Не зборуваме како историска личност. Зборуваме алегорија. Бил некој голем водеч кој што правил многу чудни работи. Као на Цезар, да речеме Цезар. Од прилика, да речеме. Така да во средниот век хералдиката им давала грбови на личности кои што немале како да имат грб. Пошто се, ако земе хералдика дека почнува од 12 век, ова е 10 века плюс, ама они дават грбови на сите, пошто тоа е актуелно, тоа е модерно, и на Цезар, и на Александар, и на Хектор, на сите дават, затоа што тоа е алегориска, значи нив не ги интересира историската точност. Тоа е приказката, алегорија, идејата, раскажувањето. И веќе од 12 век, од 13 век веќе го имаме грбот на Александар Македонски со лав. Така, зборуваме ликот на Александар Македонски сватен како еден од 9 големи историски личности. Таа е поделена на тоа е од еден еп кој што потекнува од Франција од 12 век, но станува многу широк низ цела Европа, која што станува збор за 9 достоинственици. Кај што има 3 тријади. Тројца пагани,
тројца евреи и тројца христијани. Паганите се Јулије Цезар, Александар Македонски и Хектор од Троја. Евреите се Давид, кралот Давид, од псалмите што ги пишува, Јуда Макавејски, и сам избега третиот, и христијани се кралот Артур, тој исто така митска личност, нели? Да. И единствениот од тие кој што е се уште жив, барем во тој период и кој што можел да има грбот, е кралот на Ерусалим. Значи, сакам да кажам дека сите, освен едниот, сите други грбови што се измислени. Се фиктивни, но се дел од културата. Ние можеме да ги видиме тие насликани на ракописи, може да имаме на згради, камени имаме уште кои што стојат и во Германија, во Франција, кои што уште стојат. И од тука тој лав, барем збориме за македонската приказка, односно на овој дел тука, од грб на Александар Македонски преминува во грб на Македонија. Сега ако зборуваме Македонија, тоа е на неопределена Македонија. Значи, не станува збор за конкретна. Значи, грбот сам по себе, народ не може да има грб. Да. Народ може да има знаме, ама грб не може да има. Грбот е строго За држава. за владетелот, историски земено, За владетел. и потоа од владетелот преоѓа Царство, кралство, кралство и потоа воеводство. Немале да речеме и племиња, да речеме поголеми што имале и свој грб, а своје племиња не, туку имало благородници. Сега знаме. семејство. Сега ајде, може би семејства, погрешно си. да, добро, сакам да кажам некако, затоа што мора за грб да имаш дефинирано кој е. Ако имаш само народ, кој е сега тој народ? А како имаш, например, конкретна фамилија, се знае точно првин татото, па синот. Принципат или како се вика? Да, кнежества, да. кнежества, да. Ти имат реални грбови. Додека овие грбови на Македонија, на Албанија, на Бугарија, во тоа време се само така наречени земски грбови. Тие се грбови на земји, ама не се на конкретна територија, пошто во тоа време територијата која што владее тука е Отоманската империја. Не зборуваме, значи од 15 век наваму тие се само идеи. Дури со националните движења од крајот на 18 век почнуваат тие грбови да стануваат реални. Да се користат за да се гради За да се националниот гради државата. идентитет. Да. Да стани претходно се тие идеи. Сега, ако зборуваме за лавот, лавот е како што е најприсутен, значи го имаме лавот, многу семејства го имаат лавот. 1, 2, 3 во различни хералдички Тоа викаш пози. семејства што погрешно се изводи. Така да лавот е присутен, значи ако зборуваме на Балканот, најхералдички на Балканот територија е практично она што ние го имаме Албанија и приморскиот дел на Грција, кој што е цело време под Венеција или под Млет. Они секогаш имаат западноевропско влијание поради поморските сили. Така, тие се секогаш во некој состав, Дубровник да речеме и натаму. Италија, да. Италија, Италија е релативно нова држава, зборуваме за Хабсбуровската монархија, зборуваме за Шпанија, иако Шпанија е дел од Италија, Шпанија. Тоа нели Светата Римска империја, во секој тој случај Венеција и останатите републики. На Венецискиот филмски фестивал лавот е лавот е на Венеција, Крилест лав. Тоа е символот на Свети Марко од евангелистите, затоа тој го држи евангелието. Така да прашањето е дали беше аргументацијата беше дека има силни спојливи елементи. Дека грбот со лав се користел и во Албанија. Од семејства имаме ние извори кои што се од Западна Европа, каде што исто како грб на Албанија се јавува грб со лавот. Има неколку, не еден. Семејства некој, да. Не, дури и како грб, значи зборуваме во на идеја за земски. Значи не е станува збор за конкретна држава, него во идејата на луѓето од Европа кои што ги стават, има и грб на Албанија, кои што се неколку, кои што се со лав. Така да лавот не е нешто кое што не познато тука. Значи најголемиот дел од грбовите поврзани со Македонија од латинската, англиско-француско, латинската
сфера на влијание, зборуваме со лав. Додека ако зборуваме од германската влијание, тогаш е со или со 3 ѕвона, или со 3 круни, значи поинаква е од изворите од Германија кои што се, и тука има по некој лав, ама помалку за застапени лавовите. Што се договоривте се тогаш и во круната имаше елементи и од албанскиот етникум. Проблемот беше и тоа го решивте бугарите да не рече дека им го крадеме бојата, дали жол, дали црвен. Да, тоа беше многу битна работа. Тоа беше најголемиот проблем во македонската сваќање. Значи грбот, затоа што прашањето за грбот, за лавот во грбот се појавува дури 1970 година кај нас. Прашањето со книгата од Александар Матковски, Грбовите на Македонија. Претходно практично и да нема спознанија. Никој не се занимавал со хералдика во овие краишта. Матковски морам да го спомнам дека е и прв кој што се занимава со албанската хералдика. Неговата прва статија објавена 69 година во Приштина, статија ама од 104 страници, е првото научно дело кое што го третира албанскиот грб. Така да он е основоположник и на македонската и на албанската хералдика, ако зборува националност, он е влав. Ако нешто менува во Значи по-неутрален. во целата варијанта, но он он доаѓа со една теорија дека обавезно македонскиот лав мора да е златен на црвена основа. Дека според изворите што тој ги наоѓа, иако ако ја прегледате книгата негова што ги спомнува грбовите, пола се. И црвени И црвен и златен. Така. Со тоа што Амонија пласира теоријата дека македонскиот грб мора да е златен на црвена основа, додека црвен на златна е бугарски. Сега што се јава проблемот? Проблемот е што во Бугарија никој не знае дека црвениот лав на златна основа е бугарски. Зашто? Кога Бугарија се прави како држава, со грбот кога се треба да се донеси 1788-89 Конституцијата кога се донесува, тие земат од хералдичката литература која што стои, а тоа е стематографијата на Жифарович, што сите таму ги вадат символите, таму гледат дека грбот е златен лав на црвена основа. И тие го земаат како свој грб. Сега нашата идеја, ама ние ќе го земеме, како да го... Бугарите викат, нема проблем, земете го. И име, и знаме, и химна, све ќе биде наше. Така, нема проблем. Но, ако земеме историски, идејата за црвен лав на златна основа е постар и повеќе може да се најди пред овој. Бугарите го зема. Сега прашањето, кој е ков, не може да го збориме, пошто се јавуваат и двете. Во редица извори за Бугарија е едната комбинација на боја, во другата. Но бугарите 79 година, 1879, они го земаат тој. Ние колку да викам, ама чекај, тој наше, нема. Значи, тој не е единствен пример. И така имаме во Европа, например, за кратко само, Литванија и Белорусија го имаат во еден момент истиот грб. Затоа што излегуваат од иста држава. Полско-литовското кнежество, и овие го користат и тие го користат. И сега литванците први го земат, Белорусија го прави и сега, извини, го враќаме. Значи не затоа што потекнуваат од иста држава, нели? И двата имат право да го користат, но овие се први. Тоа во хералдиката е ко прие девојци, нему девојка. Бугарите го земаат златниот лав на црвена основа, ние го земаме овој дел, што е многу битно, тогаш беше исто така битно да не биде од ВМРО грбот. Да. Затоа што предлозите кои што ги даваа 92 година сите. Да, и дебатата тогаш, ако се сеќаваме, беше партизација на државата. Така. Не, одбор после го Не, од 92 година. Мислам дека и тие дебати влијаат. Не, тоа е пред дебатите уште. Значи 92 година сите предлози кои што биле за грб на Македонија со лав, скоро сите го користат знакот. Грбот од кој што е изведен грбот на ВМРО. Значи практично е многу мали разлики.
овдека кога се прави, се намерно беше, зашто ние во тие прашањето за избор на лав беше тој црвен лав на златна основа, имаме извори еден куп, беше прашањето кој извор да се избере. И беше избран извор кој што ќе биде доста стар, ама да биде малце поинаков од грбот на ВМРО. Пошто никога правиш грб, имаш лав, ама треба да го дефинираш. Нели зборувавме сонцето од Тодор Петров, ама треба да дефинираш, не е само сонце, какво е тоа сонце? Да. Што Колку е символизира долго, тоа? не, колку тоа е долго, колку е, пошто може да се направи. Димензии, параметри. Даде соодносот на краците, ќе ви покажам. Да. Имаме тука предлозиве и сега се направи таков еден символ кој што се разликува и од бугарскиот и од ВМРО по неколку основи. Значи се освен дека е лав, са е лав. Да, ќе го покажеме после. Да, лав има, никој не рече белгиски е лавот. Да. Да, и Белгија исто така. Да, значи прашањето на боите и предлогот беше значи поддржан и од македонската и од албанската страна и беше договорено тоа да дојде, но за жал почнаа бомбите беа претходно почнати, ама не беа сватени сериозно. Бомбите претходно беа почнати. А странски служби. Странски жолти комбиња, не знам вака така, арно, ама пред крајот на годината, пошто предлогот фактички од 6 декември излезе, веќе прашањата со бомбите и со сите тие работи се зголеми. Имаше тука исто еден момент кога во рамките на ДУИ имаше негодување од некои пратеници кон лидерот Али Ахмети зашто тој се договорил. Да. Ама тие негодувања траја многу кратко. 3, 4, 5, 6 дена. Тие извира од внатрешни поделби, само беа Апсолутно, да. причина за... Да, ама потоа кога имаше новинари што се случува во ДУИ, имате подвелби? Нема какви подвелби. Толку траја тие 3 дена. Но веќе резултатите со снимките со бомбите веќе станува многу големи. И претходно се објавува, ама уште не беа... Беа дозирани пострашни и пострашни. Да, веројатно. И веќе кога дојде крајот на годината, веќе на никој не му беше прашањето за грбот, си има своји други Остана проблеми. статус кво адакта, како да го наречем. Дали после тоа се обиде некој да го... Значи, ова е единствен предлог за грбот, кој што барем владата се произнесе позитивно. Не стигна до собрание. Претходно низ годините имаше неколку предлози за грб. И Тодор Петров собираше за таму 10.000 подписи за 5 закони. Имаше разни други предлози. Прашањето, нели, звездата да се тргне 2009 година. Да. Таа идеја од Фаик Абди. Од Фаик Абди. Од Фаик Абди. 92 година. Фаик Абди идеолошки антикомунистички настапил 92 година, значи кога се предлозите, тој извели дека ние треба многу едноставно само да ја тргнеме звездата и знаме да биде црвено знаме со аплициран грбот. Со трнатата звезда. Тоа да биде знаме. грбот актуелниот, сега без... значи место петокраката, на тоа место да се трне петокраката, да се стави грбот без звезда. Тоа е оригиналното негово. Потоа Никола Поповски неколку пати ја враќа таа идеја да се трни само петокраката. Не успеа се до 2009 година кога е тргната петокраката. Професор Јановски, имам јас една анкета специјално за овој подкаст. Еве ги резултатите. Подоцна и вие имате интересна анкета за знамето. Таа е понаучна, ова е така. Што според вас представуваат националните символи, грбот, знамето и химната? За 74% символи на национално единство. 20,9% елементи на обединување, 2% елементи на раздвојување. Дали припадниците на различните етнички заедници ги почитуваат националните символи? 58% не. Македонските национални символи не ги чувствуваат како своји. 28% не имат целосно непочитување. 12% да, но има случаи кои ги фаворизираат националните символи на други земји. Очигледно се мисли тука на албанците, а никој не ги споменува, например, србите, бошњаците и другите.
Дали мислите дека мажите и жените различно ги доживуваат националните символи? 45% не, 20,9% да. Како гледате на повремените барања за промена на националните символи? 56% нема потреба од промена, националните символи се сосема соодветни. 20,9% темата за националните символи се користи да се замајува јавноста од важни прашања за граѓаните, што не е неточно. Тоа е тема што на дневно политичка основа ја злоупотребуваат политичките партии и политичарите. Потребна е промена, бидејќи сегашните не го одразуваат националниот состав на државата. Дали според вас граѓаните лесно потпаѓаат под влијание на дневно политичките агенди на политичките партии? Дури 70,7% одговориле да. Иако граѓаните треба да бидат посвесни кога ги манипулираат. Дали мислите дека медиумите играат улога во перцепцијата за националните символи? Дури 88% рекле да. 60% од нив рекле многу, 17,7% малку. 13,3% многу и намерно влијат и го форсираат тој наратив. Уште некои интересни работи, например, што треба за да се тргне темата за националните символи, доследна примена на законот и казни за тие што не ги почитуваат националните символи. Ние сме граѓани на Македонија без разлика на националност. Ако некој што не е етнички македонец не му се допаѓаат националните символи и не ги почитува, нема потреба да биде тука. Казнување за секој непочитување на националните символи. Нешто треба да се промени, ништо не треба да се промени. Треба македонците да имаат поширок диапазон и да се сплотат со албанците и со другите во однос на државните интереси. Во символите и химната на државата треба да бидат вклучени сите етникуми, пошто Македонија е мултиетничка држава. Професоре, што кажува вашата анкета и овој последниот дел да кажете кои решенија искуствено постојат во светски рамки, во општества, во држави, каде што има еден ваков микс. Може би само да се свири химната, може би на различни јазици да се пее, може би комбинација на повеќе стихови. Има различни искуства. Да. Имаме најголемиот проблем во овие анкети и кога зборуваме го прави проблемот терминологијата. Значи што е национално? Значи многу често ние тука на Балканите национално го сваќаме етничко. Да, точно. А нагоре национално значи државно. Да, точно. Ние тука имаме проблеми со терминологијата. Никако да се разјасни таа терминологија, што е нација, што е народ или етник. Да се направи разграничување. Апсолутно, затоа што не терминологијата во Југославија, кај нас нација и не само во Југославија, од претходно тука на Балканот, нација значи етничка припадност. Но тоа не е точно. Значи, ако зборуваме Погрешно беше употребено во рамките на Југославија. Народи, народности. Да. Или националности некојаш. И не стануваше збор или немаше обиди да речеме да се гради една политичка нација во рамките имаше југословенство. Ама не беше некако финиширана, етаблирана. Немаше доволно време. Стигна, немаше време. доволно време. Да имаше уште 100 години. Исто и Русија, да речеме. Советски сојуз. Имаше руси, имаше украинци, имаше, не знам, азербејџанци, ама немаше Имаше. Советски идентитет, да. Да некој да се идентификува дека јас сум како. Ама за тоа треба повеќе време, Джо. Тоа што зборува професорот. Еден бугарски автор пишува книга за македонскиот идентитет и пишува на почетокот една реченица што сите нас ке не изнервира, например. Одма ке не налути. Македонската нација вештачки е создадена. Точка. Ама сите нации. Втората реченица, не ме слушате до крај. Сите нации Втората реченица се конструирани. Да, Тоа Бенедикт Андерсон. Втората реченица, сите нации се вештачки создадени. Да. Се има кажано тука. Да. Тоа е малку тактика за да. Значи, прашањето треба да разбереме една работа кога збориме. Значи, рековме грбот, знамето и химната не се етнички символи на Македонија. Тие се национални во смисол државни символи на државата.
Значи, оние представуваат државата. Кај плаќаме данок, Така е. на лекар кој ќе отидеме. Дали тоа се рефлектира во анкетата? Многу интересно, мојата анкета е само за македонското знаме, пошто тука го работам. Прашањето е разликата или перцепцијата при фаќањето на условно земено старото и новото знаме, односно знамето со 16 краци и знамето со 8 краци. Еве неколку прашања, вели дали старото знаме со 16 зраци го представува македонскиот народ? 75% сметаат дека го представува, 25% сметаат дека не го представува. Значи, вели колку се сложувате со изјавата старото знаме од 16 зраци е македонско етничко знаме, дека знамето со 8 зраци е државно знаме. Значи, истото прашање, само со повеќе опции за да се видат нијансите. Значи, да, многу се сложуваат 34%, не се 27% и 25% се и да и не. Значи, немаме голема разликување. Значи, знамето со 16 зраци може да се толкува дека е на етничките, на македонскиот тоа е народ. прашањето. Да. Тоа е прашањето. Или, например, дали го одобрувате приватното веење на старото знаме од Кутлеш? 57% го прифаќаат, 18% не го прифаќаат. Тоа дури во приватна употреба. И прашањето дали македонската држава треба да го врати старото знаме со 16 краци. 62% се за, 37% се против. Кога е направено ова? Оваа година. Пред инцидентот или после инцидентот? Пред инцидентот. Јас мислам дека сега процентот ќе се Не, ова анкета, инцидентот мобилизирачки може. ова анкета ја правам секој 3 години со истите прашања, Аха. за да видам како е движењето. Ама ќе ве потсетам на тоа што го рековте, треба време. Со тек на време овој Се процент менува, да. И треба Полека, да не се значени, но има движења. што ќе бара враќање на старото знаме. Или прашањето е кое знаме е повеќе македонско? Старото со 16 или со 8? И по проценти за старото со 16 зборуваат 51%, за новото 22%. Значи, се поставува едно прашање сега во овој ракурс сега, ако знамето албанците го имаат како етничко знаме, дали македонците како етнос треба да имат друго знаме, а додека Државата да има трето. државното да биде државно знаме. Например, некои држави, вклучително од нашето соседство, Србија и Албанија, не со последно, со првите устави, дефинираат народно знаме, кој што се разликува од државното знаме. Во Србија, Етничко знаме, да, фактички. српското знаме со грб е државно знаме, додека народно знаме е тробојката без грбот. Така дури постојат и законски казни, ако вие на свадба го користите државното знаме, никој не го спроведува, но постои, затоа што се прави дистинкција. Знамето со грбот е на државата, а за дома вие имајте се тробојката српска, не е проблем. Така, исто албанското знаме, народното знаме е црвено знаме со црна лента во средината. Тоа е како етничко знаме направено. Едно сега е прашањето на перцепцијата. Значи, кое е нашето знаме? Значи, тоа веќе е прашање кое што ние очигледно овој пат немаме време да го поминеме. Она што сакам да завршам е дека односот кон символите се гради. Македонското знаме од 95-та година на почетокот има многу мала, немам соодветни анкети да кажам колку проценти, но она што го знаеме дека има многу луѓе кои што се против, затоа што го сваќаат символ на пораз. Да. Значи тука е веќе емоциите кои што се врзани со тој символ, веќе сега го имаме колку 30 години, имаме многу луѓе што се родени со новото знаме кои што не го доживеале старото, не го живееле старото знаме и односот се менува кон символите. Тоа кон сите символи се менува. Почнувајќи од Тито, што на нас ни значеше Тито до 80-та година, што ни значи сега. А и тогашното знаме. Кажете го примерот со Кралството Југославија.
како можна варијанта. Добро, значи За кралството химната зборуваме. кралството на србите, хрватите и словенците значи тоа е кралство на три посебни народи кои што влегуваат. Не е федерација пошто е кралство, малце е тука, но химната на кралството на србите, на словенците и на хрватите е од три строфи и сите три строфи се различни. Аха. Првата е српската строфа, Боже правде. Втората е хрватската, Лепа наша. И третата е песна компонирана за Словенија, затоа што во тој момент нема песна од Словенија која што може да се представи, се компонира. Специјално за... Специјално и грб се прави специјално за нив, но словенците во тие колку трае 20 и кусор години државата, како ќе ја броиме, они никош не го сваќаат тоа како свое, но химната се изведува со химните со по една строфа на трите конститутивни народи или како да се земи. Тоа е нели југословенскиот пример од кралството на Србија. После СФР зема општо јужнословенска, кај Словени. Кај Словени, текстот напишан уште од 1848 година од чех автор, на кој што се базира и полската химна. Да, со други... Во првиот дел се опфаќа. Значи, прашањето за химна е процес кој што трае. Рековме македонската 40 години, американската химна која земе, иако е она доста долго, она постепено станува. Прво станува химна прифатена од некои сојузни држави, па станува химна на американската морнарица, па полека додека не стане химна. Природно да се прифати, значи... Да, химната на... Знамето американско е интересно. Секоја држава звездичка, па и лентите имаат исто. Да. Лентите се 13 на почетокот. Да, они почнуваат со идејата лента да додаваат за секоја држава. И така почнува. Со додавање на нови земји се додаваат и звездичка и лента. И веќе станува тоа многу невозможно. Нема толку место. За 50 место. Да. Само со звезди. Да, само со звездите се представува. Има варијанти да се пее на различни јазици. Имаше еден предлог, паш читав некоја анализа коментар во Цивил точка, мислам, маката, да се пее на различни јазици, а има варијанта и само музика. Да, но и прашањето во нашата... Има и варијанти две химни, речеме, Данска има две химни, Австралија, мислам. Данска има кралска и државна химна. Аха, како со знамето, да. Така што... Добро, кралската химна е кон суверенот, тоа е сосема друга, нели, една од најстарите, англиската. Господе, спаси го царот. Да. Тоа се... Да, или кралицата сега, како ќе дојде. Она што сакам да кажам, значи прашањето е односот кој што се гради кон символите. Значи, една работа е ние да донесеме нешто, пример знамето, нели, кога го донесуваме сите, ама полека се прави раслојување. Дали е тоа наше или не е наше, или колку е наше тоа знаме. Истото се случува со првите символи на Босна и Херцеговина. 92 година кога се донесуваат символите, се бара еден символ кој што е заеднички и на муслиманите, и на србите, и на хрватите, и со грбот на Котра Мањич. Значи, од 14 од 13 век што немаме кој е чифе. Но во општиот дискурс тој грб станува грб на бошњаците. Иако е донесен, но другите не го признаваат со лилјаните. И полека другите не го прифаќаат тој грб, го сваќаат дека овој на еден, така да има голема динамика тука, така да, например, ако зборуваме албанскиот фактор, ајде да го смениме знамето. Така. И да го смениме знамето, нема никаква гаранција дека новото знаме ќе биде нашето знаме. Прифатливо реално. Да, значи тоа е затоа што е однос, тоа е динамика, тоа се социјални односи кои што треба самата држава со своите механизми да го прави. А тоа е медиумите, прашањето беше дали медиумите влијаат. Они највеќе влијаат. И разјаснување, да речеме, на терминологијата која се користи. Да. Зашто ние кај нас се уште се прави таа грешка кога се употребува, да речеме, народи, нации, етнички символи, национални символи. Прашањето е кога зборува за македонците се борат во химната. Кои македонци се борат? Сите македонци.
Затоа што Зависи кој како гледа да се... не, види, тоа е за етничкиот дел. Државјанството во пасошот пишува македонско. Така, да. Така. Затоа реков јас сите граѓани. Кој ќе излеземе ние надвор од Македонија, Македонци. никој не прашува, чекај, што си по националност. Нели? Затоа што односот на државјанството и на символите е односот на државата кон поединецот, како негов дел. Ај со ова така е, со ова да заврши, ама ако толку пречи тоа македонците, тогаш Македонија се бори. Во тоаш па ќе стигнеме и до грците. Преспанскиот договор не ни го извади терминот Македонија од химната, што е супер. Веројатно не им текнало, не знам. Да се веќе сложени процеси, времето ни завршува, ние може да продолжиме неофицијално после, ама навистина прашањето е доста комплексно. Значи, новинарите некојаш сакат и политичарите да го решат тоа 1, 2, 3, ама тоа е сепак една голема прашање, една голема, значи не можеме само со историјата се занимаваме. Тоа сепак вексиологијата по дефиниција е социолошка наука. Е доминантна социологијата. Значи како ние ги прифаќаме символите? Знаеш, тука игра улога и самата државна политика Апсолутно. кон промоција на символите или Се кажуваат и на други места, со тоа да завршуваме. Во Соединетите американски држави тоа се коси со првиот амандман. не, мислам дека во САД не се казнува. Да, се коси со првиот амандман кој што гарантира слободен изразување, се Во Германија, слобода на политичко делување. Да, Во Америка се казнува Трамп сакаше у првиот не мандат. казва, се казнува, да. палењето на знамето. Не, мислам дека тоа е во склоп на слобода на говор. Во Германија да, во Италија мислам дека Сега да. воведува и за туги држави со закон во Германија, Да. заради тоа што го пале израелското знаме, ма сега интересно прават знамења што не Не се запалива. точно, новите, најсериозно, новите европски стандарди за знамења се да се прават од незапаллив материјал. Ете, решение. Така да, и вие може да се обидувате. Професоре, ви благодарам за разговорот. Джел, ако имаш нешто да кажеш, ако не, да завршуваме. Мислам дека со самото Мислам дека имавме интересен се разговор. навративме наназад И- дадовме одговори на многу прашања. Всушност една магла која што цело време лебди околу овие символи, мислам дека успеавме. Колкото И ова да ја кавга со растераме. скревнавење на знамињата, мислам дека извира од токму од оваа погрешна перцепција и поимање на државните етничките символи. Еве и албанците гласале за знамето, така? Да, јас слушнав една реакција, не знам од која партија беше. Демек, ние да ги почитуваме знамињата на македонците и тие нашите знамиња. Фактички, тоа е погрешно поимање, зашто тоа е државно знаме, тоа е знаме на сите државјани на оваа земја. А етничкото може да биде со 16 зраци, може. Тоа не е се уште дефинирано, може тоа. Значи, ако се случило со тоа знаме, тогаш окей. Но, мислам дека преку овој разговор многу нешта се... А само Ја со шега да разјаснила, завршиме, да. ако се пее на повеќе јазици, не е многу, па ако ги ставиме и другите ќе испаднат. Во По најгор еден стих за секој има и такви химни. Во Африка, каде? Има во Африка, кај што земјите се создадени од по 30, 40, 50 народи, кај што Трае химната, Да. Види, да бидеме реални, имаме химна и грчката е 13 стиха и останатите и други ќе што имат по 200 стиха, ама реално е еден стих. Да, Првиот еден да извадиме. првиот се Македонија слободна ќе живее. Да. Мислам дека е прифатливо за сите. Да биде појасно. Пријатно и до слушање до некоја друга прилика, до некоја друга тема. Да биде појасно.